Во пресрет на одбележувањето на 70 годишнината од детскиот прогон од 19 до 22 јули во повеќе града низ Македонија со многу манифестации и активности ќе се одржува петтата светска средба на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија. Нејзината основна порака, како и на сите претходни, има хуманистички карактер за мир меѓу народите и државите со осуда на војните и политичките прогони на децата. На 20 јули во 11 часот, под покровителство на Владата на Република Македонија, ќе се отвори свечено во салата Борис Трајковски петата светска средба на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија. Ги повикувам сите граѓани на Тетово што се заинтересирани да дојдат и да допринесат со своето учество за побогата и поубава програма на 20 јули во 11 часот. Ќе има автобусот пред Домот на културата од Тетово, бесплатно, со цел да можеме кој сака да дојде да учествува на средбата. Петтата светска средба на децата бегалци ја организира Републичкото здружение на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија во соработка со здруженијата од Велес, Штип, Радовиш, Струмица, Битола, Здружението од Скопје и Здруженијата на децата бегалци од дијаспората. Значи, оваа пета светска средба по ред, не само што на 20 јули ќе одржи свечено отварање во салата Борис Трајковски, на 19 јули ќе положиме цвеќе пред споменикот на децата бегалци во паркот Жена Борец, на 21 е пикникот помеѓу Штип и Радовиш, во манастирот Свети Пантелемон на Пилав тепе, и завршната манифестација ќе биде со панихида во соборниот храм Свети Климент, како и вечерата во Континентал. Исто така ја користам оваа прилика да ги поканам граѓаните на Тетово и на Гостивар, како што рековте, бидејќи вашата телевизија го опфаќа и тоа, да дојдат доколку се заинтересирани и на пикникот во Пилав тепе, тоа е помеѓу Штип и Радовиш, и на свечената вечера во Континентал. Картите за вечерата се 300 денари. Може да се јават, позади на оваа програмче има организационен одбор, значи за Тетово има точно напишано кои се, што се. Водени од хуманистички побуди и потреби, по нивна иницијатива во 1988 година била организирана првата светска средба на децата бегалци во Скопје, која даде поттик за нови јубилејни средби. По 10 години се одржа втората, исто така во Скопје. Во 2003 третата, а 5 години подоцна и четвртата, каде повторно беше домаќин град Скопје.